Познатиот боксер Велико Ражњатовиќ сподели искрена објава на Инстаграм која ја отвори темата за разводот и неговите последици врз децата. Иако е во среќен брак со својата сопруга Богдана, со која има 3 сина, Велико јавно ја поддржа пораката на свештеникот, која предупредува на духовното влијание на распаднатите бракови. Разводот е еден од најголемите удари што можете да му ги нанесете на детето, се наведува во видеото што го сподели Ражњатовиќ. Во пораката се вели дека детето, гледајќи како татко му и мајка му се разделуваат, може да изгуби доверба и во Божјата љубов. Во објавата се нагласува дека мажот ја представува Христовата фигура, а жената црквата и дека раздвојувањето меѓу нив создава духовен хаос кај децата. Велико со ова објава уште еднаш покажува дека силно верува во традиционалните вредности и значењето на семејството. Да потсетиме, Ражњатовиќ неодамна предизвика бурни реакции и со својата објава против абортус, каде што сподели снимка од ултразвук и силна порака за заштита на животот. Неодамнешното појавување на Наташа Беквалац, во која била во фустан без градник, предизвикал голем број коментари, а сега таа одговорила на нив, како и на шпекулациите дека ги намалила градите. Имено како гостин во шоуто на Ами Джи, таа ги открила деталите за својата одлука. Имав потреба да го направам тоа, се зборуваше за тоа, па сакав да објаснам. Се направив во границите на вкусот, не загрозувајќи ја мојата приватност, но ниту криејќи се, рекла Беквалац. Понатаму истакнува дека таа е незиното семејство најдобро знаат зошто одлучила да го направи овој чекор и во се истакнува дека незиното здравје е најважно. Постојат работи што мора да бидат приоритети, а некои други ги сваќаме со текот на годините дека не се. Мислам дека жените со текот на времето доаѓаат до овие важни сознанија, рекла Беквалац. Понатаму истакнува дека никогаш не се водела од нужно следење на трендовите. Се што правам, го правам за тоа што сакам, а не за тоа што е моментално популарно. Премногу сум своја и не сум лесно засегната од тугите мислења. Претпоставувам дека тоа е клучот за внатрешен мир, рекла таа. Беквалац претходно нагласила дека не е среќна што одлучила да се подложи на оваа естетска процедура на млада возраст. Имав операција на градите и сериозно се покајав. Да можев да се вратам во времето, никогаш не би го направила тоа, би останала природна. Секогаш има некои компликации, секогаш кога има естетски операции. Никогаш не би доприла ништо на себе, заклучила таа. Музичката програма на фестивалот Охридско лето продолжува со вечерашниот концерт на уметниците Емир Имеров од Македонија на виолина во пијано придружба на Вак Папијан од Израел. Емир Имеров е роден во Скопје, а живее во Германија од 1991 година. Студира на Музичката академија во Вурцбург со професорот Жислин, во чија класа доминира во 2000 година. За време на студиите освојува прва награда на надпреварот Менделсон и добива 2-годишна стипендија. Долг период настапува со квартетот Виртуози на Сан Петерсбург на турнеи во САД, Австралија, Пранешен, СССР и Германија. Во 1998 година со неговото клавирско трио освојува прва награда на надпреварот во Тулуз, а истата година тој е добитник на втора награда на надпреварот за виолинисти во Ташкент. Се усовршува во класата на професор Гајдем, а посетува мајсторски курсеви кај Брон и Третејаков. Од 2004 година е концерт мајстор на симфонискиот оркестар на театарот во Крефелд, Минихен, Глајдбах и од 2010 година на ансамблот Европски солисти во Луксембург. Член е на клавирското трио Бенџамин заедно со Вак Папијан и Александар Кагановски. Камерниот ансамбл Консонанс со концертот Мозаик вчера вечер се представи пред публиката на фестивалот Охридско лето. Извонредните уметници, флейтистката Елена Дојчинова,
Маја Чаначевич, која свири на англиски рок, кларијанистот Здравко Ангелов, Саша Темелковски на бас кларинет и Дарко Илиевски на хармоника, кои се професионални музичари во Македонската филхармонија, ја збогатија фестивалската програма на класична музика со дела напишани од македонски композитори. Концертната вечер започна со минијатури од Благој Цанев, припадник на четвртата генерација македонски композитори.